Капиштец. Името доаѓа од капиште. Простор за паганско поклонение, а потоа и христијанско светилиште. Денес населба од бетон, кули, трговски центри во подножјето на Водно. Урбанистичкото решение го потпишува архитект Драган Томовски во 1968 година, дел од истиот тим што по земјотресот во 1963 година ја обликувал целата визија за Ново Скопје, работејќи рамо до рамо и во потесен состав со јапонскиот архитект Кензо Танге. Но од идеја до реализација поминале повеќе од една деценија. Зградите почнале да никнуваат дури меѓу 1980-та и 1985-та година. Модернистичката мрежа од трансверзали, пасажи под столбовите и отворен простор за пешаци, логистика која требало да создаде заедница, но која со децении ги чекала своите основни содржини. Една од нив стигнала дури во 2019-та година. Првото ново основно училиште во општина Центар, од цели пет децении. Архитектонскиот концепт, а и самата просторна и физичка структура на објектот е одраз и на контекстот, а уште би рекол помалку е и е наметлив контекстот врз на нашиот концепт. Напротив, таа идеја на порозност, на отвореност и внесување на природата во самиот објект беше, би рекол, поттик на нашиот концепт и на идејата за поставување на објектот во оваа средина. На самиот почеток, овој дел од градот, односно оваа парцела, беше една празна, но зелена површина и концепциски ние мислевме да ја задржиме таа и да направиме една симбиоза меѓу школо и парк. И ако гледате вака, во суштина, објектот се состои од три тракта, од кои средишниот е за заеднички настави, додека бочните трактови се за учење. И со таа една игра на поместување на овие трактови, се отвараат визури, се внесува зеленилото, односно еден атриум внатре во објектот и во суштина отвараме нови перспективи за најмалите. Капиштец е населба која што покажува квалитетното урбанистичко планирање на едно мало и на една населба која што е планирано уште во минатото. Наша, моја цел е да го заштитиме она што е направено, но и да ги приспособиме и подобриме условите во современото живење. Инвестираме во ново зеленило, во нови детски катчиња, во нова урбана опрема, нови плочници. Архитектурата раскажува за минатото и сегашноста на Капиштец, но прашањето што останува е каква иднина ја подготвува општината.